Počnu vam od početak. Su čelo, čelno, od načetok. Čelust. Načelno, početnik. Kako načelo zborec, načelo slovec, načelo pisec, načelo zdatel. Načnu vam, počnu vam, začnu vam, načelo tvoru vam, načinu vam, čin, načelen, pročelnik, ne začelnik, nikako raščelusten, ne čelopek, čelopečen, čeleusten, čeleusten, čelonošen, načelo rodec. Na pročelo se sočeluvam, so načelo vodci, načelnici, načelo zlobna čelad, načelno čelovrt, vrtoglav, početnik, načelno početnik, čelovrt, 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 čelovrt. Всекој почеток е граница. Пригранична, приближна, неизбежна, стоглаво глупава, порозна, грозна, грозно граничен, задгранично загрижен, гроздобер на ограничени зборови. Отаде сите граници. Разгрането, ограничен, од бесмислени внатрешни јазични граници со смртта која премина од оваа страна на границата. Полупропуслива, граница угодна, гранично љубива, гранично љубива, граница угодна, смрдлива, смрдоносна, смртоносна, смрдливо устна, смрдливо ножна, последна природна граница. Народен. Со себа природен изрод, род најроден, брат неприроден, против природен родител, развратен подмет, природно љубно, природно словно, неограничено, природно познавачки закрчен, закречен, заглавен во вештерски, тажна, богата, тропска, юродива, осамена, крозничаво празнична, различна, природа. Различна природа, сирова, сиротински, сурова. Многутетна, многучедна, многородителска, чедна родилка. Род роден, првороден, многукатен, многуслојна, многукатна, пригодна курвинска воена состојба. Лажна осакатена. Лажна, лажно влажна, лажна, се вели за природа, што не се сложува или што се сложува, како кога. Како кога два пати, како кога се вели сомерлива или дека сега стојам или седам стоеечки. Како кога, како предмет, како подмет, како кога небитие, како кога сослужно. Сослужува. Сослужно сакат, окршнато сакат. Во рака, сакат во нога, сакат во грб, сакат во стомак, во срце осакатен, сакат во глава, сакат, скршен во зборот, повторно скршен, повторно уште подобро скршен, уште понапред осакатен, двојно, два пати, три пати сакат, стручно осакатен, осмислено, бесмислено, расипан, расипани делови, се работи, ама нема делови, германски делови, српски, англиски, увозни, грчки, руски делови, расипана рака, расипана глава, главна поправка, поправка на поправката на поправка, поправка на машината со стара слава, машината што сече глава, што отсекува дел, дел по дел, што било, како било, како се делало, како кога, два пати, како кога, од тие делови, како колку колкови, увозни колкови, како какви, било какви, колена и колкови, целомудрени колкови, разместени окрш, изчашени колкови, изчашена целина,
на која и фала делови, ако цела, ако обшта, како кога, два пати, стручно, два пати, три пати, ако подмет, ако предмет, ако прирок, како човек, како конј, како господ, ете сите живи, како кога, како било, два пати, од тие делови, увозни делови, два пати, два пати колк наместен, глава два пати наместена, два пати наштелувана, баждарена, расположена, дел по дел разместена, наместена, поместена, сместена, изместена, подместена, како кога, скршена, повторно уште поубаво скршена, како колку, токму толку, како кога, токму толку, колку толку, расположена.